Да. Прво да изразам благодарност на началникот што еве денес го посети детското одделение при Општа болница Куманово. Ова е традиционална посета во рамките на предновогодишните посети на нашите најмали сограѓани. Веќе една недела наназад детското одделение е полно, сезона е на вирози, на респираторни инфекции, така да градоначалникот и Дедо Мраз буквално има полни раце работа. Имавме многу дечиња, што во дневната болница, што хоспитализирани по болничките соби. Се надевам дека оваа посета им ја разубави атмосферата и на нив и на нивните родители, на тие што ги придржуваат. Па ќе искористам прилика да им посакам што помалку да ни бидат посетители, да си бидат здрави, живи во новата 2020 година, но секогаш сме тука. 24 часа, 7 дена во неделата, достапни сме да помогнеме на сите кои бараат помош од ова одделение. Може да прашам само колку дечиња има хоспитализирани во моментов? Ох, мислам дека околу дваесетина деца се хоспитализирани. Дел од нив се водат и во дневната болница, така да бројот е поголем. Така, фала.